Советот на Општина Прилеп одржа својата 25-та редовна седница, на која што имаше пообемен дневен ред, на која што бе разгледани повеќе точки од најразлични области кои што се во надлежност на Советот на Општина Прилеп. Ке искористам оваа прилика да наборам неколку поглавни точки кои што се несуваат на прашање кои што се во надлежност на Советот на Општина Прилеп. Денеска ние како Совет донесовме одлука за усвојување на годишната сметка на буџетот на Општина Прилеп за 2018 година и одлука за извештај за извршување на буџетот на Општина Прилеп за претходната 2018 година. Денеска Советот на Општина Прилеп ги усвои завршените сметки на јавните комунални предпријатија во градот, јавното комунално предпријатие Водовод и канализација, јавното комунално предпријатие Пазари Прилеп и јавното комунално предпријатие за простор урбанистичко планирање, како единките на корисници на буџетот на Општина Прилеп, тоа се Дом за стари лица, јавната општинска установа Дом за стари лица Киро Крстевски Платник, градската библиотека и детската граника на јавната општинска установа детска граника наша Иднина Прилеп. На денешната седница на Совет беа разгледувани и завршени сметки на основните и средните училишта во градот. На денешната седница исто така беа разгледувани и прашања кои што се внесуваат во делот на урбанизмот, а тоа се, знаете, оние сите редовни постапки кои што ги имаат граѓаните со легализација на своите бесправно изградени објекти. На денешната седница беа разгледувани тековни прашања кои што се внесуваат на завршување на мандатот на членови во училишните одбори на основните и средните училишта во градот и на едно именување и разрешување на член во Управниот одбор на јавното комунално предпријатие Водовод и канализација Прилеп. Можам да кажам дека на денешната седница на првите точки кои што се во надлежност на извршување на буџетот на Општина Прилеп и завршена сметка на буџетот на Општина Прилеп се разви една дебата во Советот на Општина Прилеп и можам да кажам дека она правило кое што го воспоставиме со поставувањето, односно со изборот на нас како советници и поготово како мене како претседател на Советот на Општина Прилеп, како што го кажав претходно, тоа сега ќе го повторам, дека Советот на Општина Прилеп ќе биде храм на демократијата и каде што ќе се дебатира, кај што ќе се разговара и ќе им се овозможи на сите советници во Советот на Општина Прилеп да поставуваат прашања до директорите, раководителите на јавните комунални предпријатија кои што се во надлежност на локалната самоуправа и поготово да се поставуваат прашања до градоначалникот на Општина Прилеп. Денес како градоначалникот на Општина Прилеп беше присутен на оваа седница, одговараше и се разви дебата во однос на сите оние прашања кои што беа поставени до него како орган кој што е надлежен за извршување на буџетот на Општина Прилеп за претходната 2018 година.